Предновогодишната атмосфера се чувствува насекаде во општината. Во училиштата, основците се подготвуваат за традиционалната манифестација Пазар на можности, преку која ја искажуваат својата креативност и умешност во подготовката на предмети кои се интересни за посетителите. Собраните средства ќе ги употребат за потребите на училиштето во нагледни помагала и уредување на просторот. Во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани, утре ќе се одржи традиционалната поетска средба на роднокрајни автори, на која ќе биде одбележано годинешното работење на членовите на Литературниот клуб Копнеж. По повод новата 2014 година, од печат ќе излезе и традиционалниот број на поетскиот алманах со творби на членовите на клубот. Викендов што измина, членовите на фолклорниот ансамбл Кочани од Кочани одржаа два концерти со настап на сите членови на ансамблот, како и гости од Прилеп и Оризари. Веќе во сабота, членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари ќе одржат редовен новогодишен концерт пред жителите со богата лотарија. Пензионерите од Кочани во сабота во селото Тркање ќе го отворат својот шести клуб, со што и на пензионерите од ова населено место можат престој и разонода во клубските простори.